Домашен рецепт за кој се вели дека ги лекува сите болести, а се подготвува многу лесно и едноставно. Потребни состојки: четири лимони, шест до седум лажици масло со црн ким, семе од ким, шафран, хималајска сол, органско маслиново масло. Подготовка. Двата лимони со цела кора прво оставете ги да устојат во вода со сода бикарбона. Исечете го лимонот на половина, па уште еднаш хоризонтално до средината, колку да се отвори внатрешноста, но сепак да остане целосно дното. Неопходно е лимонот да остане непресечен долу. Во внатрешноста наросете хималајска сол. Потоа додадете го семето од ким. Важно е да го распоредите насекаде низ внатрешноста на лимонот. На крајот наросете го шафранот. Не постои одредена количина за овој лек, па затоа е важно состојките да се додаваат рамномерно од сите страни. Ставете го подготвениот лимон во поголема чиста тегла. Ако имате простор за друг ваков подготвен лимон, повторете ја истата постапка и додадете го во теглата за уште поголеми лековити својства. Откако ќе го ставите и вториот лимон во теглата, додајте шест до седум лажици масло од црн ким во истата. Ако ви остане семе од ким и шафран, додајте уште една лажица во истата. Потоа, процедете го сокот од преостанатите два лимони и добиениот сок додајте го во теглата. Конечно, прелејте ја смесата со маслиновото масло до врвот. Затворете ја теглата цврсто и ставете ја до прозорецот или на друго место изложено на директна сончева светлина. Теглата треба да се протресе три пати на ден и треба да стои на сонце три седмици, односно 21 ден. По истекот на времето, добиената смеса може да ја процедите директно од теглата или да ги измешате сите состојки со блендер, а потоа да ја чувате во тегла на суво и темно место. Земајте по една лажица три пати на ден пред секој главен оброк. Овој лек е многу стар, познат во азиската традиционална медицина, а се препорачува од ирански лекар.